секаде. Барам документ од четирната да ми се признае здравството и дала колку нема. Ги веќе ташо ми. Е каде се брат? Е прав во мороле сум ја. Крвно во мороле. Ма ја не вика дека не е така. Не, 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 инспекцијските служби, а тражите одговор од мене што не се обратило. Добро, вие како градоначалник дали ги контролирате ние што работат? А вие како градоначалник дали знаете они што работат, дали се повикани у кондурите, дали у орка? И дали имате некоја евиденција кој зима плата редовно, кој не? Зашто ме? Кој има здравство горе? Кој има здравство горе? На народ, на народ. Ма луѓе, ја не може да се зменам со у која фирма, у која фирма плата давате, у која не давате. Ама ние се бира према на чан здраво. Ама ја се шо што се бира? Ама кажи се што е? Ама три месеци се прошло. Кад не е прошло нашата плата, не е ни дека банка, ни дека документ. Тоа е кривично дело. Како на пример тек поединец? Само имам јас едно прашање, пошто јас сум председател на ОВОН, што го викате дека е политичка партија, а е невладина организација, на сипското мнозинство гласно од Штип. Евак, сакам да ја прашам само едно. Како ние разбраме од Штип невладина организација, двајца у нас резултава организација, разбраме за проблемите на овие работници, што веќе трет месец... Сигурно се вие ви. Не, никој не, не ги не познаваме. Не ги не познаваме. А вие што сте тука у градоначалник, тачка на градо, не сте разбрале. Не можем да разберем. Од уши на уши сте чуја у градо во Штип, дека ние не имамо плата, дека немамо здравство. Дали имам дозвол од колешката, од Гордана нешто да кажа? Горде, можам ли да кажем не? Еве на колешка да го се помина момчето. Жената нема пари, нема здравство. Никој од фирмата не го праша жива ли си Гордано? А што ви кажавите? Ништо ни се кака, тоа ни се кака. Не се не не прима. Јас ќе се понудима. И ние да помогнеме на жената, нема што. Зека се, нема ли од нив? Нема, нема, нема. Он ми понудил декември месец да остане фирма, да останемо минимална плата. Значи имаше работници што взимаше 12.000 плата, ние приканамо 9.500 плата за да обстане фирма. Два месеци. Заминаа тие два месеци, улегна у шедан, ни таа минималната не ни ја даде. Од јануар не сме се мали. Нема ни здравство. На врата не чекаше, ни работеше ни градоначалник. Значи кастите ги нема, никој не подружува од фаланка. Вадиме, нашето здравје виже на нула. Идем у болница, јас сам мише со алергијата од химикалите доле, за нигде. И идем у болница, се плакам. И не си плакам, инфузија плакам. Не, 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 не